Тука сум затоа што сакам да бидам тука, да се дружам со прекрасни луѓе и да му ставиме стоп или крај на овој фашизам што се појави во последниве 10 години. Тој се шири како рак, ама мислам дека ќе успееме и ќе му дојде крајот за брзо време. Ако не денеска, утре или заутре, готови. Ми делувате вака многу инспиративно. Дали владата нешто ќе ви понуди некоја инспирација за вашето уметничко дело? Владава никоа не понудила инспирација. Таа е толку темна, како некои облаци сиви над Македонија да се надвиени и 10 години само ни грмат од озга. Ни има ставено во еден кафес, како да речем. Некој бунило народов е собран под некоја стега, со страф, со закани, со уцени. Секој паметен човек, ако излезе малку на површина, одма го, со канџиве нивни сака да го растргне, да го уништи. Каква порака ќе пратите со вашето уметничко дело? Со моето уметничко дело сакам да дам порака сите слободоумни луѓе да се здружиме заедно и да му ставиме крај на овој фашизам. Зашто ова не е фашизам, ова е нешто како од барокот имаме рококо, ова е над рококот. Значи над фашизмот нешто. Верхунец.